Средби, разговори во четири очи, писма, директни пораки и твитови. Вака се одвиваше комуникацијата на амбасадорите и еврокомесарите со политичките фактори во земјава, убедувајќи се да ја истуркаат Македонија од лабоката политичка криза, која трае веќе две години. Urge VMRO DPMN to demonstrate the required commitment and to implement the agreement in a constructive and urgent manner and with good faith. We believe implementing the Pržino agreement is the best path out of this political crisis. Небаре земјата е возило заглавено во снег, а меѓународните представници на туркање се обидуваат да го извлечат. Истовремено, дел од политичките партии, како да ја креваа рачната кошница. It is up to the parliament, the government and your political leaders to make decisions. They are responsible for putting the nation back onto the Euro-Atlantic track. Колку што амбасадорите се обидуваа да помогнат, толку реториката кон нив се заоструваше. Бејли беше еден од оние кои активно се обидуваа да обезбеда спроведување на пржинскиот договор, а истовремено од ВМРО-ДПМН полека му е затвораа вратата. На прашањето на амбасадорот Бејли дали во тој поглед може нешто да помогне, беше одговорено дека не може да помогне пред се затоа што улогата на амбасадорот е да ја следи состојбата во земјата и да ја информира неговата земја за случувањата. На забелешката на амбасадорот дека досега тој многу помогнал, му беше изразена благодарност за тоа. Но оваа благодарност не траеше долго. Тоа се почувствува и од така наречениот проглас на Груевски, кој му пати јасна порака на амбасадорите. Не се мешајте во внатрешната политика. Некои амбасадори почнаа премногу да се мешаат во внатрешната политика на земјата. Тоа мора да запре. Ваквата реторика продолжи со бизарните некролози за амбасадорите, кои иако беа осудени од партиите, сепак се чини дека испратија уште појасна порака. Поранешниот амбасадор на Република Македонија во Грција, Израел и Романија, Лјупчо Арсовски, вели дека се чувствува разлика во начинот на делување на меѓународните представници пред околу две години сега. Смета дека тие делуваат посмирен. Некој би можел да го протолкува тоа како реакција или како страф од она што беше соопштено пред ДИК и така натаму и така натаму и низа аналитичари и други кои со гнев се произнесува против странските дипломатски представници кои сепак си вршат својата работа и работат по инструкциите на своите влади. За сега пораките се испратени и преку Стејт департментот и преку Европската унија во неколку наврати дека Македонија мора да формира влада и таа влада мора да биде одговорна, бидејќи нас ни престои сега оценка и повторно дали Македонија ќе остане на листата кандидат за Европската унија, каква оценка ќе добие понатаму и да се реализира она што беше договорено во Пржино како одлука на четирите партии од тоа време во парламентот. Последен во обидот да стави крај на политичката криза беше Хан. Тој според Арсовски дојде и остави јасна порака. Останува, по се изгледа, таа порака за поширока коалиција низ која треба наредната влада да ги реализира сите обврски на Македонија преземени од партиите во Пржино. А таму лежи едно од позначајните прашања, тоа е специјалното јавно обвинителство кое треба, мора да продолжи во функција на неговото формирање своевремено. Може би некој веруваше дека Хан ќе дојде и ќе направи чудо, но многумина сепак беа пореални и не веруваа дека работите ќе се сменат преку ноќ. Со заминувањето на Хан, за жал, не си замина и неизвестноста за земјата. Иако политичката криза трае предолго, сепак по заминувањето на Хан се поизвестно е дека македонските граѓани не може во скоро време да очекуваат да се формира влада.